Звукот на камбаните го дочека денеска председателот Пендаровски во Истанбул. Со владиците од Вселенската патриаршија запали свеќа во православен храм и ги разгледа музејските експонати. Потоа влезе во одајте на првиот човек на патриаршијата, Вартоломеј, кој испрати поздрави до македонскиот православен народ од името на Црквата Мајка. Ве поздравуваме вас и целиот православен народ како Мајка Црква и ви посакуваме постојано да имате стабилност и мир. Посакувам за сите балкански земји, особено за тие што не се во Европската Унија, да ги завршат што побрзо процедурите и тоа да се оствари еден ден. Пендаровски се заблагодари за гостопримството и за поттикнувањето на диалог за сите отворени прашања во православниот свет. Посебно ме радува тоа што разговарам со вас на мојот мајчин јазик. Сметам дека до овој момент е една вредност или предност тоа што сме обстанали како држава толку време, што успеавме не само јас, сите мои предходници и политичари и религиозни лидери да одржат една кохезија меѓу нив. Тука камерите се исклучија. Во затворениот дел од средбата се разговарало и за прашањето за решавање на статусот на МПЦ Охридска архиепископија, но нема детали што конкретно му кажало Вартоломеј на председателот. Од кабинетот соопштија дека Пендаровски повикал на што поскоро надминување на спорот, затоа што, како што посочил, раната на едно место во православниот свет боли во целиот православен свет. Оваа средба за аналитичарите е позитивен сигнал. Сметаа дека доколку Вселенскиот патриарх не беше позитивен, но настроен до средба немаше ниту да дојде. Фактот што он се срекава со македонскиот председател очигледно укажува дека кај Вселенскиот патриарх и Вселенската патриаршија воопшто постои една позитивна енергија во однос на тоа да се реши македонското прашање. Сигурно дека Вселенската патриаршија во овој момент не би могло да се очекува да повлече некој конкретен потег или конкретен одговор во однос на нашето црковно барање, меѓутоа тоа би можело да се очекува во некоја иднина. Средбата според Георгиевски праќа порака и дека Вартоломеј македонското прашање ќе го реши по свое видување, а пораките и заканите кои му се праќаат од СПЦ нема да го одвратат од намерата. Овој период Вселенскиот патриарх ќе го искористи и да заземе една стратегија во однос на Српската православна црква, посебно последното интервју на епископот Бачки Ириней, кој што го даде за белградска политика. Таму епископот Бачиги на некој начин отворено се закани на Вселенскиот патриарх дека е можно да се потегне прашање за негово разрешување по оние потези кои што тој ги презеде во однос на Украинската православна црква, а што го очекуваат дека ќе преземе и во однос на Македонската, знаете. Он таму прати порака дека во историјата на црквата се случувале разрешување на Вселенскиот патриарх, што значи дека би тоа можело да се случи и сега. Мислам дека ова средба денешна со македонскиот председател е порака на Вселенскиот патриарх и до Српската православна црква дека он не се плаши од таквите закани. Токму ситуацијата во која се наоѓа Српската православна црква за Ѓорѓевски е главната причина што Вселенската патриаршија го стави македонското прашање на чекање. Ситуацијата на Балканот во однос на црковните прашања е тензична, а тие вели не сакаат да додаваат нова тензија и да преземат конкретен потек околу МПЦ. Се чека да се смират страстите, особено околу проблемот со имотите на Црна Гора кои СПЦ ги смета за свој. Требаше да се донесе закон, но се одложи што предизвика нервоза кај српските поглавари. Тука и проблемот на црковните имоти на Косово што треба да се реши во тековните преговори меѓу косовските и српските власти.